обавуваме во својата активност, покриваме повеќе дејности која што е организирана во повеќе сектори. Основна и најважна дејност ни е дејноста собирање, транспортирање и депонирање на отпад. Потоа, другата дејност која што ја покриваме е одржувањето на јавната хигиена во градот, која што е организирана преку секторот паркови и зеленило, која што опфаќа одржување на чистотата на улиците, и опфаќа одржувањето на парковите, а исто така и речното корито. И третата дејност која што ја покриваме, а е во интерес на граѓаните, тоа е дејноста гробишта, односно услугите кои што јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп ги дава во секторот во областа на погребувањето на починатите лица, исто така и одржувањето на гробиштата. Дејноста таа знаете дека се обавува на две локации, едната е на старите градски гробишта и другата локација се познати новите градски гробишта, како што се ги викаме ние во Прилеп. Во изминатиот период, односно од почетокот на мојот мандат, така да речам, од 8.1.2019 година па наваму, најголем акцент и аспект имам посветено на чистењето на градот, а пред се со посебен акцент на чистењето на дивите депонии кои што се стварани во текот на изминатите години во нашиот град. Започнавме, како што сами знаете, со чистењето на дивите депонии околу основните и средните училишта и градинките, затоа што сметавме дека прво и основно каде што треба да обезбедиме најчиста и здрава животна средина, дека тоа е онаму каде што се најмладите, каде што е нашата иднина и каде што се децата. Почнавме со основното училиште Гоце Делчев, потоа продолживме со чистење на просторот околу градинката Гоце Делчев, продолживме со чистење на просторот околу основното училиште Кире Гавриловски Јане, Блаже Конески и да не ги набројувам сите училишта наред. Чистевме во текот на целата година диви депонии и продолжуваме да чистиме и сега. Посебно сакам да напоменам активноста која што имаме овие денови со чистење на депонијата која што е стварана години уназад позади старата виша, работничкиот универзитет или ние како што во Прилеп сакаме да ја кажеме старата виша школа. Се надевам дека тој простор во иднина ќе прерасти во едно прекрасно спортско катче за најмладите, како за средношколците, така и за децата од основните училишта. Активности, овдека повеќе сега би сакала да се задржам повеќе на активности кои што во оваа област ќе ги превземиме во идниот период. Имаме намера целосно да го исчистиме сметот до Вештачкото езеро, односно така да кажеме објавуваме нулта депонија отпад во Прилеп. Нема да имаме толеранција према отпадот, ќе чистиме сегде, но јас ги замолувам и граѓаните да ни помогнат, затоа што колку и многу да сработи Комуналец, колку многу и да сработат вработените во Комуналец, ние не можеме да сработиме толку колку што можат да извалкаат граѓаните. И самите сте сведоци дека стварно се трудиме и работиме да го направиме во границите и во рамките на нашите можности максималното, меѓутоа не е дека потфрламе, меѓутоа имаме многу несовесни и неодговорни граѓани и јас тука би ги повикала и надлежните органи да ги превземат своите активности, доколку сакаме Прилеп да биде вистински чист град и да имаме здрава и чиста животна средина. Заложбите кои што ги имаме во овој дел се поклопуваат целосно со заложбите на градоначалникот Илија Јовановски и истиот има намера во соработка, значи јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп и локалната самоуправа за наредната година да обезбедиме во вредност од околу 300.000 евра нови 4 возила. Ова ќе биде од многу големо значење за јавното комунално предпријатие од проста причина што возниот парк со кој што располагаме е буквално пред распаѓање. Сами сте сведоци за староста на нашите возила. Имавме среќа оваа година да набавиме едно ново возило од проектот Биореал со вредност од 62.000 евра. За наредната година, значи, планирано е да добијаме уште едно возило кое што ќе биде обезбедено од проект заедно со проектот за Вештачкото езеро од страна на локалната самоуправа од 13 метри кубни, тоа е значи поголемо возило, така наречените смеќари. Треба да набавиме кипер, ние преку потребен за да ја реализираме нашата активност нулта толеранција на отпад. Ќе набавиме цистерна нова за перење на улиците во Прилеп, а исто така за потребите
на секторот за собирање и депонирање на отпад ќе се набават уште дополнително 2 нови возила. Оваа година започнавме заправо од ланската година за прв пат после подолг временски период во Комуналец Прилеп е набавено ново возило. За жал тие се трактори. Велам за жал затоа што ние во Комуналец, верувајте, се радуваме и на 2 нови трактори, затоа што толку се стари возилата што имаме преголем трошок и премногу дефекти. Во однос на подигањето и собирањето смет повеќе нема да ве оптеретувам, само ќе ви кажам дека ја прошируваме дејноста, она што било пракса и во претходните години, ги опфаќаме и сите населени места, односно се трудиме не само од градот сметот да го подигнеме комплетно и од сите населени места, но исто така сметаме дека како што граѓаните од градот имаат обврска да плаќаат за подигањето на смет, дека истото треба да се направи и по населените места, и за прв пат од ланската година почнато е со отворање и на сметки по населените места. Она што ќе ни го олесни работењето во секторот селекција на отпад ќе биде набавката на пресата, која што е од проектот Биореал. Истата е во вредност од 63.000 евра и таа е со многу поголем капацитет и многу ќе ја зголеми нашата ефикасност и ќе бидеме многу и подоходовни и по продуктивни во областа на селекцијата на отпад. Поголема активност и повеќе се насочивме себе си кон тоа да си олесниме работата за во наредниот период, затоа што не знам колку сте запознати, во Прилеп има премногу паркови, меѓутоа најголем дел од тие паркови се наводнуваат со цистерни и тие паркови во летниот период, посебно ако имаме суша како што беше ова лето, тие се сушат и не представуваат убава гледка. Оваа година имаме поставено негде околу 1 километар, значи како да речам водоводна мрежа за пред се за технолошка вода, за техничка вода, бунарска вода со која што ќе ги наводнуваме парковите. Тука најмногу и пред се обрнавме внимание на паркот Џогдере. Тоа е една убава населба. Морам да напоменам една многу населба каде што граѓаните обрнуваат посебно внимание, ако некаде има најмалку шут, ако некаде има најмалце депонии, тоа е населбата Џогдере. Значи, како Комуналец, сакаме да возвратиме и на тој однос на граѓаните и затоа имаме намера целосно да го преуредиме паркот во Џогдере, односно поставена е линијата, ќе се преработат парковските површини, зелените површини и ќе имаме многу поголема количина, односно поголема површина со цветен расад. Од почетокот на ноември месец започнавме со средување и преуредување на ликот на централното градско подрачје околу чарши, џамијата и Стариот сад. Деновиве се кројат дрвата, посебно се сечат повисоко, од проста причина што многу гранки се трули, видовте и самите најверојатно. Постоја опасност тие гранки, не дај Боже со доколку имаме поголеми врнежи на снег, тие гранки да се откорнат и да паднат. Затоа го средуваме комплетно. Ќе бидат преуредени тревниците, ќе има нови содржини со цвеќе, урбаната опрема од страна на локалната самоуправа, кантите и клупите се во централното градско подрачје целосно заменети. Понатаму ќе го преуредиме паркот во населбата Бончејца. Тоа е паркот на потегот помеѓу зградите на улица Бидимаш и Маршал Тито. Тој парк исто не се наводнува и таму ќе биде поставена е дел од водоводната линија, бунарот треба да го оспособиме и цела населба Бончејца планираме во идниот временски период да се наводнува со технолошка вода од бунари, а не со цистерни. Она што би сакала како поголем проект да го најавам, за кој што ќе започне од оваа година и ќе го реализираме најверојатно до крајот на наредната година, е паркот галерија кој што треба да биде во Врбеско мало. Паркот во Врбеско мало ќе биде изработен целосно од природен камен и ќе биде со мермерни скулптури. Мермерните скулптури ќе бидат донирани од Центарот за современа ликовна уметност, а мермерните скулптури се изработени од познати врвни уметници, меѓу кои би сакала да го споменам и нашиот сограѓанин Јордан Грабо. Значи, ние во Прилеп имаме многу скулптури мермерни кои што се изработувани во текот на уназад децении од страна на
учесниците на ликовните колонии и на колонијата во Центарот за современа ликовна уметност, меѓутоа се уште доволно не ни се презентирани, па лежат по различни депоа. Се надевам дека овој парк ќе го направиме најрепрезентативното место на Прилеп. За наредната година и во периодов, зборувам, опфаќам дел и од наредна година, затоа што веќе до крајот на годината ни остануваат неполни 2 месеци, а имајќи во предвид дека следи зимски период, кога што не ќе можеме да работиме по парковските површини, затоа значи кажувам дека ова се активности кои што ќе ги земиме за ова и за наредната година. Значи за наредниот период исто така планираме да почнеме со средување на точила 3. Тоа е онај дел од Казградите долу кој што во моментов не е урбано среден. Значи и таму е една голема површина која што заслужува да биде уредена на начин како што се уредени парковите во точила 1 и точила 2.